Од понеделник до петок наредната недела ни следуваат сахарски температури со над 40 степени Целзиусови. Министерството за здравство ги објави препораките за заштита од екстремната жештина. Да се престојува во разгладени простории во периодот од 11 до 17 часот, да се внесуваат повеќе течности, но не и алкохол и засладени пијалоци, да се носи лесна и светла облека и заштита за очи и глава, да се избегнуваат физички работи во периодот од 11 до 17 часот на отворено, хронично болните лица редовно да ја примаат лекарската терапија. Министерството за здравство објави препораки за заштита на децата од екстремната топлина. Почесто давање на вода на бебињата и малите деца, да не се изнесуваат во периодот од 11 до 17 часот, да не се оставаат во автомобил, затворена просторија без клима и количка без надзор од постаро лице или родител, да се облекуваат лесна и широка облека и често да се менуваат пелените. Се вели во препораките од Министерството за здравство за заштита на најмладите од тропскиот бран.